Владата синоќа ја донесе уредбата со која се овозможува одложување на ратите за кредитите, но таа нема да важи по автоматизам, сега на потек се банките. Уредбата предвидува можност банките да дадат понуда за одложување или грејс период на обврските, пролонгирање на подолг период, пониска камата или одобрување на нов по поволен кредит за рефинансирање на постоечкиот. Од Македонската банкарска асоциација информира дека банките се подготвуваат да постапат согласно уредбата. Неофицијално, одложувањето на плаќањето на ратите кои ќе го понудат банките ќе биде за период од најмалку 3 до 6 месеци. Но не е познато дали овие поволности ќе важат за сите граѓани и фирми, на колку месеци ќе може да го одложат плаќањето или какви каматни стапки ќе им се понудат. Според уредбата, за граѓаните да не одат по шалтери, банките на своите веб страни ќе треба да ги објават поволностите кои ги нудат, а воедно граѓаните и фирмите ќе ги информираат преку мејл или писмено. Потоа граѓаните откако ќе ја добијат понудата, ако во рок од 10 дена не ја известат банката дека ја одбиваат понудата, ќе се смета дека таа е прифатена. Додека за правните лица, односно фирмите, процедурата е поинаква. Тие имаат рок од 10 дена да ја известат банката дека ја прифаќаат понудата. Ако не го сторат тоа, ќе се смета дека понудата е одбиена. Во меѓувреме невладиниот сектор алармира дека на домашната економија и се заканува невидена криза од осамостојувањето на земјава. Апелираат власта итно да донесе мерки за поддршка на економијата. Предлагаат да се донесат мерки насочени кон зачувување на работните места и платите на работниците. Ја поддржуваат предлог мерката, државата да ја исплати минималната плата, а да ноќните обврски да си ги исплати газдата. Секое лице кое ќе ја изгуби својата работа поради кризата да добива месечен надомест од 6 до 9 месеци. Дополнително, износот да се зголеми од предвидените 50 на 80% од просечната плата на работникот во првите 3 месеци по губењето на работата. Трета итна мерка што ја предлагаат е итен и транспарентен ребаланс на буџетот. Паметен, амбициозен и навремен одговор на економските власти може да ги намали штетите врз економијата и домакинствата, но ако одговорот е задоцнет, недоволен и преплавен со идеолошки опортунизам, економската штета може да биде значајно поголема, порачуваат од Financing.